13-годишниот Гоце Марковски од Битола е интелигентно и талентирано момче, свири на пијано и е член на пливачкиот клуб од Битола. Зад него има многу натпревари, многу победи и успеси низ цела Европа. Гоце боледува од тумор на мозокот и моментално е на ургентно постоперативно лекување во Германија, во Универзитетската клиника во Хале. Целокупниот износ на лекувањето е 50.000 евра, поради што семејството има потреба од помош која е неопходна за покривање на сите трошоци. Затоа е потребна помош од сите хумани граѓани и за среќа помошта веќе почна да доаѓа од повеќе страни. Вечерва во еден битолски кафе-бар ќе се одржи хуманитарна забава, а викендов децата ќе имаат можност да се дружат со клоунот Заги и да донираат. Викендов јас како Заги организирам една хуманитарна детска журка во која што пред се сакам децата да бидат вклучени во нештата, бидејќи Гоце е сепак дете и да му покажеме дека ние децата од Битола можеме да му помогнеме и дека сме со него. Ќе има журка во сабота во 12 часот во кафе игротека Бубамара, каде што ќе биде клоунот Заги. Нормално ги поканувам сите дечиња од Битола и пошироко кои што сакат да помогнат. Пред се да се дружиме и да му испратиме на Гоце една порака дека ние децата од Битола сме со него. А во недела истата забава, значи, ќе се одвива во 12:30 во игротека Смајли во Битола. Сите хумани граѓани кои сакаат да помогнат во лекувањето на битолчанецот Гоце Марковски можат да донираат на телефонските броеви 077 143 487 и 075 143 487, како и на неговата сметка во Охридска банка. Денарската е 530 5000 20219122, а девизната МК 075 3028 000 5214009. Да бидеме сите хумани како и досега, за Гоце и од оваа битка да излезе како победник.